Срамота е пратеник од Охрид вака да зборува, наместо да ме поддржите вие, амандманите да ги поддржите кои што ги поднесовме, заради тоа што се за помош на вашата општина, градоначалникот во соседната сала беше присутен и кажа дека нема средства за реализација на дуповите, вие не напаѓате. Срамота е да зборувате кога станува збор за УНЕСКО. ВМРО-ДПМНЕ во ваква ситуација Охрид никогаш не го донесе. Вистина е дека имаше забелешки, меѓутоа сите забелешки беа реализирани и никогаш не дојдовме на раб да дојде во прашање за тоа дали ќе бидеме член на УНЕСКО или нема да бидеме. Односно дали ќе изгубиме препораката или нема да изгубиме. А сега сме на раб да изгубиме препораката, заради тоа што од сите препораки кои што беа донесени, немате како власт реализирано потполно ништо, ништо. И најдобро да не излегувате со вакви реплики и говори за Охрид, затоа што сте граѓани на Охрид, утре треба да се пројавите пред вашите сограѓани. Ќе ја изгубиме препораката што имате реализирано. Благодарам. Со тоа што само ваши функционери претходно и како опозиција се стремеа да си ги легализираат. Татјана.